Вирусот кој уби илјадници луѓе го ничкоса кинескиот пазар на автомобили. Продажбата во јануари таму забележа пад од 22, а во првата половина од февруари дури 92 одсто. Тоа значи дека во земјата која има скоро милијарда и пол жители, дневно во просек се продавале по едвај 1600 возила. Деновиве се очекуваат податоците и за целиот февруари, кои воопшто не се оптимистички и се движат некаде околу 70 проценти во минус. Заради коронавирусот во Кина се затворени бројни автосалони, а не работат и одреден број погони за производство на возила и делови. Загрозена и целата автомобилска индустрија во светот, бидејќи зависи од компоненти произведени во Кина, главно за аудио системите. Најлошото сепак е што нема прогнози за тоа кога ситуацијата колку толку ќе се смири. Сосема е јасно дека ова ќе зададе силен удар на автомобилските производители кои некој период веќе се мачат со профитабилноста заради зголемените трошоци за развој и строгите еколошки прописи. Ќе биде загрозена и динамиката на лансирањето електрични возила, бидејќи огромен дел од батериите за нив доаѓаат токму од Кина.